програмата, кој ја организира, која беше целта? И дали сте задоволни? Гледаме пловка веќе. Да. Значи, вака, денеска учениците од гимназијата Гоце Делчев, значи, пред некое време формиравме дебатен клуб, каде што работиме екипа од седум до осум ученика, значи, формираме дебати на актуелни теми за младите. Дали денеска конкретно беше иселување на младите од Република Македонија, причините за тоа иселување, исто така пробавме да побараме солуции, начини како тоа да се спречи, или ако веќе не може да се спречи, барем да се намали тој процент и тој интензитет на иселување на младите од Република Македонија. Како што рековте вие, јас сум презадоволен како член од тој дебатен клуб за организацијата на оваа дебата. Значи, навистина учениците беа вклучени. Многу ми е драго и мило што учениците се слободни, зборуваат, дебатираат, изнесуваат свои ставови, па дури имаме ученици кои се потрудиле и собрале информации како статистички податоци. Навистина имам желба и ќе се трудиме како дебатен клуб од гимназијава да работиме на овие дебати, да ги прошириме низ другите школи во Куманово, значи тоа да биде едно глобално добро каде што младите луѓе ќе има што да кажат, каде да го кажат и ќе има кој да ги слушне. Така да, навистина би сакал и би апелирал и до другите училишта, кога ќе има вакви настани, секако дека ќе бидат известени, да пратат свои претставници, свои млади луѓе кои сакаат да дебатираат, кои знаат како, нормално и да не знаат, ќе се научат, така да, навистина сум благодарен и на учениците и на професорите кои помогнаа, исто така и на вас медиумите кои дојдовте и не испочитувавте. Да, дебатниот клуб е надвор од наставната програма. Само иницијативно веројатно го формирате и тоа е веројатно и целта, да поттикнете младите да го кажат својот став. Да, дебатниот клуб е иницијатива на ученици кои сакаат вакво нешто, кои го работат ова нешто. Тоа не стои во програмата на образовниот систем во Македонија, но сепак има млади луѓе, ентузијасти кои сакаат да работат и кои имаат огромна желба да променат нешто и некој да ги чуе. Колку често планирате да одржувате? Според ова денеска што го видовме, ова наша прва дебата која организираме, која е доста успешна, се надеваме дека дебатите ќе бидат се почести, би сакале тоа барем сега како за почеток да биде два пати месечно, но навистина ако има голем интерес, ако има пријавени учесници, тоа секако дека ќе биде дури и почесто, нас тоа не ни претставува проблем, само би сакаме да има учесници и да се дебатира, да се работи. Фала.